Гигантот во фармацевската индустрија во Македонија, па и пошироко, Зегин, најавува нов програм на производство на здрава храна, Healthy Food. Станува збор за природна храна од малешевијата, која е најприсутна во овој крај, која ќе биде откупувана од сите граѓани кои ќе преработат било каков плод од природата, со што претставува и бенефит за самите граѓани, но и понуда на најквалитетна здрава храна на домашниот и на странските пазари. Овдека планираме да го земеме, да го купуваме сето домашно производство од нашите стари рецепти на разни сокови, од џемови, слатка од шумски плодове, исто така компирот, пичурките, се што успеа во малешевијата да го презентираме на пазарите во Србија, Германија, Полска, Румунија, Хрватска и ред други земји. Така да со овие нови локали ние ќе обезбедиме авторитетна работна сила која ќе се едуцира тековно секојдневно и може да ги презентира нашите непознати, а далеку, далеку поквалитетни производи од оние што се нудат во нашите продавници од другите крајшти земји. Затоа со ова сакам да испратам повик до населението на малешевијата да сето што можат од малешевските планини да го преработат во некој прехранбен артикал, во некој козметички или некој друг еликсир, ние ќе бидеме тие кои ќе го купуваме и ќе си го продаваме во нашите продавници. Ние тоа го гледаме сега веќе, пошто во светот е тоа тренд, а ние во тоа имаме на дофат на секоја фамилија, на секој човек, на секој простор. Ние нема тука што да тактизираме, нема што да измислуваме, кај нас природата го дала тоа. Ние само треба да го одбереме и да го ставиме на масата на луѓето, односно да им го дадеме преку рафтовите на нашите продавници. Под мотото „Направете да храната ви биде лек, а не лек од храна“, групацијата Зегин првата продавница на производите Healthy Food ќе ја отвори токму во најчистиот и најбогатиот крај, со единствен висококвалитетен дар од природата, Берово, а производите ќе бидат достапни и во сите други градови низ државата. Првата продавница ќе биде отворена во Берово, бидејќи Беровскиот крај прочуен надалеку како најчист, најенолошки крај. Во исто време Беровскиот крај е најприсутен, како да речем, висококвалитетниот дар од природата, тоа се ензими, природни минерали, олигокиселини и ред други здравствени хранливи состојци кои исклучиво во малешевијата се, за разлика од другите краеви, бидејќи еден пример, само малешевијата има некаде околу 470 лековити билки. Тоа е нов програм, тоа е нов сектор во групацијата на Зегин, бидејќи ние досега луѓето ги снабдувавме со лекови, со најевтини лекови, и сега мотото на нас е: „Направете да храната ви биде лек, а не лекот да ви постане храна.“ Освен новиот сектор на производите Healthy Food, групацијата Зегин е главен покровител и спонзор на концертот на балканската ѕвезда Здравко Чолиќ, кој ќе настапи на Етно плоштад фестивалот во Берово на 27 август, со што градот ќе биде главна атракција на сите посетители кои сакаат да уживаат во добрата забава и природните убавини кои што ги нуди овој крај. Во Беровскиот крај од причина, бидејќи јас сум одел на многу други манифестации, од исти или слични или нешто поголеми манифестации, и тие таму се она многу рекламираат, мислам со многу помали потенцијали од нашите, затоа ми дојде криво, па зашто ние малешевијата кога стварно има што да презентираме, што да рекламираме, значи. И од тој аспект јас решив да правам оваа манифестација и со радост ги ангажирав сите тие наши гости кои ќе бидат на денот на голема борба. Дали Берово со овие можности и случувања кои ги нуди групацијата Зегин ќе направи чекор кон подобрување на бизнис климата и стандардот на малешевци, ќе покаже времето.